нема да престанеме да бараме расчистување на сите дилеми околу измамничките практики во изборните процеси во Република Македонија. Тоа го вклучува и последниот изборен процес на предвремените парламентарни избори одржани на 11 декември минатата година. Цивил Центар за слобода излезе со голем број наоди за сериозни проблеми во текот на целиот изборен процес. Наидовме на потполно согласување и огромна поддршка и доверба од граѓанките и граѓаните на Република Македонија, за што многу им благодариме. Меѓутоа, нашите анализи, извештаи и укажувања, подкрепени со аргументи и докази, не наидоа на одзив кај институциите. Државната изборна комисија остана глува на нашите укажувања и повици да се деполитизира и сериозно да работи на сите аспекти на изборниот процес, а особено на избирачкиот список и на своите тела, како што се Обштинските изборни комисии и избирачките одбори кои функционираа на многу ниско ниво и ги кршеа изборните процедури и изборниот законник. Јавноста треба да знае дека, според законот, ДИК е најодговорната институција за спроведување на изборниот процес. За разлика од сите други состави на ДИК во изминатите 25 години, овој состав на ДИК имаше највисоки ингеренции, меѓутоа не ги искористи. Голем број гласачи не можеа да го искористат своето право поради партизираноста на институциите, нивната неспособност, првенствено на ДИК. Цивил побара одговорност од оние што беа повикани да го спроведат изборниот процес и да обезбедат почитување на правото на глас. Најмалку што треба да направат сега членовите на Државната изборна комисија е да ги дадат своите мандати на располагање. Институциите мора да понесат и законска одговорност за хаваријата на избирачкиот список, преку што се обезбедија можности за злоупотреби и манипулирање со изборниот резултат. Да подсетиме, Цивил побара повторно пребројување на сите гласачки ливчиња. Без оглед на тоа дали некоја политичка партија поднела жалба, некаков приговор, Државната изборна комисија по службена должност можеше да го стори тоа, имајќи ги предвид укажувањата од други ентитети, а се разбира, имајќи ги предвид и сите други нерегуларности. Не го стори тоа. Цивил побара прегласување на 30 избирачки места поради подкуп на гласачи, сериозно кршење на изборната процедура од страна на избирачките одбори, фантомски гласачи, непрекинато кршење на изборниот молк, подкуп на гласачите, како и низа други нерегуларности. Без оглед на тоа што изборите се завршени и роковите за жалби се истечени, никој не ги спречува институциите да побараат одговорност и да поведат постапки за одговорните пред законот. Цивил побара членовите на избирачките одбори за кои е утврдено дека имаат конфликт на интереси или дека не ја завршиле својата работа како што треба на денот на гласањето, да не бидат бирани повторно на таа позиција повеќе во иднина. Мора да се спроведе итна анализа и истрага за работата на Државната изборна комисија и нејзините тела, како и итни реформи на оваа институција. Убедени сме дека истрагата ќе доведе до одговорност и на поединци, и на структури во други институции на државата, како и на структури во политичките партии. Едноставно, некој мора да одговара за кршењето на изборниот законник, изборните процедури и правото на глас. Специјалното јавно обвинителство. Цивил категорично бара продолжување на мандатот на оваа институција и по изборите Цивил побара и проширување на мандатот на специјалното јавно обвинителство и на 2016 година, односно на предвремените парламентарни избори одржани на 11 декември. Имаме многу аргументи за тоа и стоиме на располагање на јавноста и на институциите да го аргументираме тоа во детали. Постизборното наблюдување на Цивил бележи сериозни проблеми, исто така, да започнеме со над 30 случаи на славеничко пукање, меѓутоа славеничко пукање проследено и со говор на омраза, што дополнително ја нарушува сликата за постизборието. Злоупотребата на институциите продолжи веднаш по денот на изборите, како и притисокот врз граѓанското општество, стигматизацијата и говорот на омраза против оние што размислуваат и действуваат спротивно на владеачките партии, односно структури.
Нашите анализи упатуваат и на низа појави и постапки кои се неприфатливи, испротивни на Уставот, законите и демократските стандарди. Бележиме противуставни и противзаконски постапки при конституирањето на собранието и при доделувањето на мандатот за составување на владата. Не смееме исто така да заборавиме дека во составот на парламентот денеска имаме и еден осуденик за воени злосторства. На крајот, сакаме особено да потенцираме неколку состојби кои се однесуваат на актуелните настани во Република Македонија. Тие се поврзани со национализмот. Најсериозната закана за демократијата, владеењето на правото и почитувањето на човековите права и слободи е токму национализмот. Националистичката реторика и говорот на омразата беа присутни во текот на целиот изборен процес. Непосредно по денот на гласањето, ВМРО-ДПМН продолжува со потекнување на националистичката хистерија во земјата. ВМРО-ДПМН, ДУИ и ДРДП засега ги издвојуваме како партии кои чии настапи во јавноста имаат очигледна намера да го разгорат национализмот и преку потекнување на етничките поделби и омразата да го одлечат вниманието од својот неуспех да ја понудат на Македонија излез од политичката криза. Платформата на политичките партии на албанките и албанците во Република Македонија, иако не го одразува расположението на албанската заедница во целост, претендира да отвори прашања кои се однесуваат на сите нив. Дел од тие прашања веќе се регулирани и може да се работи на нивно спроведување, но се бележи и обид да се прошири агендата на сфери кои немаат допирни точки со реалноста на државата. Без оглед на оправданоста или неоправданоста на овој документ, тајмингот, вокабуларот, а најмногу неговата интерпретација во јавноста, представуваат обид да се обструира процесот на демократизација во земјата во полза на деструктивните структури во двете најголеми етнички заедници. Платформата, како и низа други постапки на дел од политичарите, не се насочени кон решенија за излез од кризата, а ниту кон соочување со бројните последици на Македонија од самостојувањето на земјата до денеска. Што се однесува до платформата на албанските партии, потребно е прашањата да се отворат тогаш и под такви услови, кои ќе дозволат мирен и демократски процес на интеграција и почитување на човековите права и слободи на сите етнички заедници во земјата, а не само на две. Тоа што сега го гледаме е политичко профитерство, кое ќе обезбеди предност токму на оние што се најодговорни за сериозните проблеми меѓу етничките заедници во земјата и за кои СЈО води истраги, а не за нивно надминување. Цивил Центар за слобода ги повикува сите граѓанки и граѓани на Република Македонија да издржат во овие тешки мигови кога одговорните поединци и структури манифестираат крајна незрелост и водат бескрупулозна битка за освојување на власта. Таа битка се води преку национализам, омраза и поделби. Бараме крај за нив. Ги повикуваме граѓанките и граѓаните да покажат како и многупати досега, особено во овие изминати две години, дека никој не може да ги сопре во нивниот од кон слободата и кон мултикултурното општество и стабилна држава која ги почитува и брани човековите права и слободи на сите граѓанки и граѓани.